Нема промени во начинот на погребување во Брегалничката епархија. Ова го појаснија од епархијата, откако архиепископот господин Стефан го прифати барањето на Скопската епархија за одлагање на верските обреди при погреби на Свети Никола, Божик и Велигден, но и за некои викенди. До сега во епархијата немаме добиено никаков официјален документ за промена на начинот на погребување. Доколку таков документ добиеме, верниците ќе бидат навремено известени. Појаснуваат од епархијата. Од оваа година, поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, господин Стефан, ги забранил црковните погреби за време на празнувањето на Свети Никола. Починатите од сабота, недела и од понеделник ќе се погребуваат со црковните обреди во вторник. Верниците ќе треба да ги одложат погребите и за времите на Божик и Велигден. Измените се однесуваат за Скопската епархија, а од Управата на градски гробишта Бутел појаснуваат дека забраната се однесува на верските обреди поврзани со погребите, а не и на самиот чин на погребување. Доколку некој реши, погреб може да организира, вклучително со изложување на починатиот во капела, но нема да има свештеник.